Со долги списоци и полупразни кесиња се враќаат граѓаните од празничните купувања пред големиот христијански празник Велигден. По улиците, продавниците и пазарите има врвулици народ. Се завршуваат последните купувања, но струмичани велат: секој ќе пазари онолку колку што ќе му дозволи паричникот. Тешко, тешко. Кој има пари ги полне, кој нема пари не ги полне. И ќе мора на некој начин поскромно да се однесе. Се чувствува ли зголемени цени, еве и пред празници, но и генерално? Под некои цени се откажуваме, не ги купуваме. Купуваме тоа што одговара према нашиот стандард. Катастрофа, не знам и јас, некој добро, некој лошо, секој колку стигне, толку дава, наддава. Или намалува. Товар од цените. Абе како не? Тие што немат, тоа чувствуваат многу. Тие што имат малку повеќе, за нив не ни питат. Нели отворија сега да гледаш дека има поевтини цени. Ама кој ќе се снајде на интернет таму? Не ни отварат. Добре, има, живееш. Празник е, пат е и секој ќе земе по нешто, ако не многу, по малку. Продавачите на зелените пазари пак велат не ги зголемувале цените на производите. Она што најчесто го нудат, зеленчук и домашни производи, се продава како и претходните години. Во нивните изјави има и доза револт, бидејќи велат цените се зголемуваат кај трговците и препродавачите. Сега што продаваме, ланска цена продаваме. Ништо не е покачено. Една марула лани беше 20 денара, сега е па исто 20 денара. Кромидо. Исто е, лани беше 20, сега па 20. Да не се некој жале да е скапа робата. Нека работа некој, нека произведе, нека продава да види како е. Јас сум секој сабат тука, ланска цена продавам. Нема нова цена. Некој да не каже скапо е. Не е скапо. На тај што му е скапо, нека работи за мене. За семејствата најголем проблем е купувањето месо. Во просек, килограм јагнешко месо чини околу 500 до 600 денари, а килограм свинско помеѓу 350 и 450 денари. Струмичани велат дека празничните трпези се оптоварување за семејниот буџет и дека не може да се направи свечен ручек за помалку од 3000 денари. До 30 април важи мерката на владата за ограничување на бруто профитната маржа на 102 групи на основни прехрамбени производи, а замрзнати се цените на осум групи на основни прехрамбени производи.